По две години и повеќе од 200 емисии, топ тема на ваша страна ги сумираше резултатите од проектот поддржан од Американската агенција USAID во соработка со Телма и МЦМС. Дебатите, анализите, интервјуата и истражувањата на јавното мислење на топ тема на ваша страна добија признание за својот професионализам. Во сад, ние ја цениме улогата што медиумите ја играт како контролен механизам при истражување, известување и поставување прашања од областа на владењето. На вистината, силните медиуми се најогат во срцето на нашата демократија. Амбасадата на САД и горда на нашата поддршка на дебатата емисија ТОП ТЕМА. ТОП ТЕМА ја задружа својата ригоросна урадувачка независност, воведе нови дебатни формати, водеше истражувачки истории и ги промовираше сториите на граганските новинари. Успешната мисија на топ тема на ваша страна, освен преку пофалбите и честитките кои стигна од партнерите, беше потврдена и од соговорниците кои изминатите две години во емисијата ги анализира актуелните политички, економски и социјални случувања, но и од оние кои седнаа на жешкото столче во студиото како соговорници, соочувајќи се не секогаш со пријатни прашања и од водителите, но и од јавноста. Нивното присуство на церемонијата беше силна потврда за тоа. Топ тема на ваша страна изминатите две години постави високи стандарди во дебатните емисии, што беше потенцирано од главниот и одговорен уредник на Телма Атанас Кировски. За нас е повеќе од 200 издание на топ тема на ваша страна, проект кој го стартувавме токму со таа цел да понуди нов квалитет и нова димензија во телевизиското новинарство. Благодарение на поддршката на USAID, која ги препозна тие нови вредности и не поддржа, успеавме да наметнеме и нови содржини, но пред се и нови стандарди. Станавме препознатливи по многу сегменти. Но би ги издвоил истражувањата на јавното мислење. Се обидовме да направиме и двонасочна комуникација со нашата публика и таа е дел од топ тема преку редовните коментари, преку видеоблог, дебати базирани на прашања од гледачите. Реализиравме таунхол дебати со кои што излеговме не само надвор од студиото на ТВ Телма, туку и надвор од Скопје, низ различни градови во Македонија, директно соочувајќи ги политичарите и одговорните општествени чинители со проблемите и прашањата на граѓаните. Поведовме жешко столче, многу политичари се печеа на тоа столче со прашања на новинари, на представници на невладиниот сектор, на експерти и горди сме што многу од овие сегменти станаа модел кој почна да го следат и други телевизии во креирањето на нивните програми. Топ тема на ваша страна преку своите емисии активно го вклучи и граѓанскиот сектор во детектирањето на состојбите во општеството, но и нудењето решенија. Една од додадените вредности на топ тема на ваша страна беше синергијата што ја постигнавме со граѓанските организации. И нема да кријам дека еден од мотивите на Македонскиот центар за меѓународна соработка беше токму тоа, да обезбеди малку поголема видливост за граѓанските организации и поголема соработка со медиумите. И тоа беше еден од мотивите да се вклучи во аплицирањето на повикот на USAID. Драго ми е што телевизија Телма и МЦМС беа добитна комбинација, не само заради тоа што го добија проектот, туку и заради резултатите што произлегоа од овој проект. Од клучен интерес на емисијата беше да се даде и гласност на јавноста, на обичниот граѓанин, што освен преку комуникација на социјалните мрежи, топ тема на ваша страна заедно со МЦМС го направи преку успешно спроведени 4 циклуси на наградување за граѓанско новинарство во две категории, приказна и фотографија, за кои вкупно пристигнаа 151 пријава од граѓански новинари, од кои само на четвртиот конкурс 57. На завршната свеченост беа доделени наградите од последниот четврти конкурс, при што првата награда за приказна доби Јелена Панчевска за темата што знае женско за спортот и за фотографија која доби Владко Деков за серијалот Базените немаат иднина во Македонија. Наградите што ги добија граѓанските новинари се во висина од 30, 20 и 10 илјади денари и 5 илјади
денари за пофалниците во форма на ваучери за купување опрема која ќе им помогне полесно да ги детектираат и пренесат до пошироката јавност проблемите на заедницата. Иако проектот Топ тема на ваша страна официјално завршува, телевизија Телма и тимот на емисијата ќе ги продолжат добрите практики на носење, отворање и нудење решенија за обществените прашања кои го засегаат обичниот човек во неговото секојдневие.